форумот на жените на Социјалистичката партија, заедно со Младинската организација на град Кратово, сака да даде свој допринос во одбележување на Светскиот ден на децата со посебни потреби. Капацитетот на центар е поголем, значи во почетокот имаме мал број на дечиња. Овој апел до сите родители да можат да ги доведат децата тука, да ги запишат и да им се олесни работата и на дечињата, и на нив самите како родители. Значи во овој дневен центар за лица со посебни потреби ќе можат дечињата да се социализираат, да се дружат, да се играат со други дечиња, да имаат разни активности.